И можеби навидум лего коцките се ситни и мали и за некого претставуваат само играчки, но во себе кријат многу тајни, со кои што со самото нивно редење и принципот на местење на самите коцки за да се изгради одредена фигура, детето поминува низ еден когнитивен процес, низ еден процес на размислување во кој што ги развива синапсите во мозокот, со помош на кој доаѓа до решение на одреден проблем. Затоа се значајни многу овие игри во оваа возраст, затоа што додека се мали, ова ќе биде детска игра, но понатаму редењето на лего коцките и на изнаоѓањето на решенија за одредени проблеми, како возрасни луѓе, ќе им значи многу во животот, затоа што проблемите ќе бидат околу нив, а решенијата треба да произлезат од самите деца кои што во иднина ќе бидат возрасни луѓе.